Civil Media. 23 август 2019 година. Вест на денот. Заев денеска ќе ги достави предлозите за нови министри, заменици министри. Како што вчера најави Зоран Заев, поседницата на Централниот одбор за нов министер за финансија предложена Нина Ангелеска, за заменик министер за образование и наука Елизабета Наумовска, а за нов заменик министер за економија е предложен Кире Колемишевски, бидејќи сегашниот заменик министер Кире Наумов заминува на нова функција, односно ќе биде директор на Македонска банка за поддршка и развој. За заменик министер на новото Министерство за политички систем и односи со заедниците е предложен Неджат Мехмедовиќ. Ангеловска. Спремна сум да се вложам во прогресивни фискални политики. Нина Ангеловска е една од основачите на Групер.мк, која е предложена за нов министер за финансии. Синоќа по објавувањето на одлуката се огласи на својот Facebook профил и истакна дека понудата ја гледа како шанса да биде предводник на промените во земјата во која ја планира својата иднина. Обвинителката Лиле Стефанова нема намера да ја замени Катица Јанева. Истрагата за империја застана по донесувањето на началното правно мислење и ке повтора, нема друго решение, освен час поскоро да се донесе законот за јавно обвинителство. Политичарите мора во овој момент да ја преземат одговорноста, изјави Стефанова. Инспекторите на УЈП во посета на Буки 13 во затворот Чутка. УЈП побара налог од кривичниот суд за да влезе во затворот пошто ќе следи постапка за прибирање на документите необходни за финансиска контрола во неговиот меѓународен сојуз. Пентагон и во македонските безбедносни системи нашол докази за руски сајбер напади. Пентагон, односно Американското министерство за одбрана, во 2018 година во три земји, Украина, Црна Гора и Македонија, испратило тимови со експерти за сајбер безбедносна команда, пишува Вашингтон Пост. Флеш вести. Советот на јавни обвинители бара дополнителни информации за случајот рекет. Заев тврди дека никогаш не разговарал со Буки 13 за Камчев и Јанева. Одбраната бара преки на Титаник до разјаснување на ситуацијата со Јанева. И Германија ја заврши постапката за ратификација на протоколот за пристап на Република Северна Македонија во НАТО. Институт за демократија. Граѓаните половично се информирани за работата на собранието. Анкета на Цивил, зелена или црна Македонија. Имаме зелена иднина, но треба да се репрограмираме и сите заедно да мислиме на добро, односно на поедно дрвце или цвеќе да засадиме ќе биде доволно. Само треба да има иницијатива, без разлика дали ќе биде граѓанска или државна, нагласи една граѓанка во центарот на Скопје. Цивилни активности. Денеска во центарот на Скопје, Цивилна инфоштан го представи проектот Зелена иднина, кој го проведува во соработка со Хајнрих Бел од Сараево. На инфоштандот граѓанките и граѓаните на Скопје се информираа за целите на овој проект, а воедно подпишаа изјави за поддршка на Цивил. Тимот на Цивил со ни зборуваше за социјалната правда, зелените вредности и антинационализмот. Мисла. Невозможна мисија. Во тенко мнозинство обезбедено со вртоглави политички акробаци, со недавање на мандатот со месеци, со терористички напади и обид за убиство среде собранието и со огромни политички компромиси, Заев состави и води влада што е повеќе налик на лабиринтите на Минотаур, отколку на хармоничен апарат на извршната власт во земјата, пишува Джабер Дерала. За повеќе информации читајте на civilmedia.mk. Civil Media.